Она што сите со нетрпение го очекуваме е магичното шо 2. По успешно држаниот настан минатата година и ова очекуваме сцена полна со интересни илузии, сценска магија, екзорцизам. Сакам да кажам благодарност на сите институции кои се вклучени во земјот проект, како што е Центарот за култура, Општина Битола и YMC на владината организација Битола, односно Имка Битола. Во однос на поддршка на логистика, бидејќи знаеме, тако голем настан без поддршка и без добар тим не е изводлив. Горан, она што ние го најавивме пред неколку денови беше доста интересно и нас нонстоп ни се уваат гледачи и не прашуваат како, кога, што, зошто. Меѓутоа ќе те оставиме тебе да не кажеш зошто потоа. Така, како што кажав претходно, сцената почнува со руски рулет. Тоа е една мала приказна како јас станав наводно дел од руската мафија. И крајот нормално е екзорцизмот. Многу луѓе ме прашаа и за постарот, бидејќи не е напишано со ГЗ, тука е напишано со X. Таа е мојата верзија на екзорцизмот, се надевам дека ќе ви се допадне тие што ќе гледате. Ако имате мали деца во тој време, покрите ги очите. Наивни. Бидејќи, ако играат страшни игри и сакат хорор филмови, ќе биде во ред. Ако не, ако врискаат, ќе биде добро за мене. Зошто токму ги избра, значи овие... Така да кажам, перформанси, токму за твоето шо? Дел од програмата која спремав и дел од програмата која што има гледачите Битола од лани да ја видат, во однос на илузиите кои ги изведував, моментално имам поставено апгрейд или апдейт, или можам да кажам дека мојата програма е надградена со некои нови работи за кои што единствената искуство кое што можеш да го добиеш кога ќе ги видиш. Не на видео, не на слика, не на разговор и не прераскажано, него во живо. Така да, ако пропуштите, ќе огледате видеото. Во секој случај, но ќе ви биде жал што не бевте таму. Иако ви, може ќе ви биде страф, бидејќи на гостува дека ќе има бура и олуја. Но тоа е само специален ефект за шоуто. Може ли да им објасниме малку на нашите гледачи, малку повеќе околу токму тој екзорцизам? Екзорцизмот во суштина ќе биде приказната која ја барав јас во повеќе митологии кои се нас близки. Најав дали демон некојаш може да се издигне и да се врати назад кон својата правобитна форма, односно ангел. Најдев момент каде што преко гримуарот, таа една од старите антички книги кои делува и работи со демонизација, така наводно наречена демонизација, и најдев една многу складна и интересна приказна каде што секогаш имаш абсолютна контрола врз она што се изведува. Еден мал страшен момент е тоа што ќе читам од вистинската книга, вистинските магии, спелови, односно стихови. Така да, без разлика што е се случи на сцена, посебно за вас, знаете дека се е само илузија. 12 мај, Центар за култура, голема сала. Побрзајте по влезници. Запознајте се малку повеќе со светот на магијата. И не заборавајте, руски рулет, екзорцизам. 720 степени, ротација на раката. А за крај, погледнете уште еден трик од Гандини. Ке те замолам да бриш само една картичка. Покажи ја на камера. Камерата регистрира. И постави ја некаде во шпил. Ке ги измешаме термално картите. Идејата е много едноставна. Сега ще ти замешиш? Това ли? Оставиш пръст тук. Остави го пръст отгоре. И другият пръст тук. Најверојатно, ова беше твојата карта, така? Не! Некојаш се случва и да застрхне, и да заглави, но... Ништо страшно. Твојата карта беше? 8 кг.